По повод верскиот празник Ѓурѓовден, Здружението на пензионери од Кочани и фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов утре вечер со почеток од 18 часот во населбата Оризари организираат ѓурѓовденски музички свечености. Ќе настапат фолклорни ансамбли, а ќе бидат презентирани и традиционални ѓурѓовденски обичаи. Фолклорниот ансамбл во соработка со Здружение на пензионери фолклорен ансамбл од Кочани и Здружението на пензионери од Кочани организираме културно-уметничка програма на ден 5 мај, тоа е сабота, со почеток по 18 часот, по повод манифестацијата Кочани град на културата и во чест на празникот Свети Георгиј, Ѓурѓовден. На самиот концерт ќе бидат демонстрирани обичаи, ѓурѓовденски обичаи, како правење на биено млеко и традиционални ѓурѓовденски зелници, исто така и концерт исполнет со песни, ора и обичаи во чест на празникот Ѓурѓовден. Користам прилика сите кои се слободни, кои ги обожаваат ѓурѓовденските традиционални обичаи, нека повелат во 18 часот во сабота пред Домот на културата во населба Оризари. Во Здружението на пензионери од Кочани сѐ е подготвено за настап на нивната фолклорна група на оваа ѓурѓовденска.